си, свет, свет, свет си, пресвет Господи. Јандрци од исток доаѓаат. Пеејќи ја песната „Вечниот Бог“, голем број дечиња, младинци денеска го најавија Христовото раѓање. Со пештерката во раце, љубов во срцата, чиста мисла и песна. По улиците во Штип се разнесе радосниот детски глас, кој симболизира надеж, заедништво и сплотеност. Поворката пристигна на плоштадот Слобода, каде дечињата беа пречекани од страна на градоначалникот Иван Јорданов. Пеејќи ја песната „Вечниот Бог“, најавувајќи го Христовото раѓање, носејќи ја радосната вест по улиците на нашиот град, вие сте символ на надеж, на заедништво, на солидарност и во име на тоа посакувам во пресрет на Христовото раѓање да има заедништво, сплотеност, единство и преку вашите песни и преку оваа поворка која што вие денес ја направивте од соборниот храм Свети Никола до плоштадот Слобода, да допре до секој еден дом, да донесе радост, берихет и успех. Да ја продолжиме традицијата и да си ја негуваме нашата христијанска религија. За многу години Христос се роди. Бадниковата поворка во Штип се организира традиционално девета година по ред. Дечињата со жолти ѕвездички кои ја симболизираат Витлеемската ѕвезда ја продолжуваат вековната традиција. Бадниковата поворка традиционално и оваа година тргна од црквата Свети Никола, упатувајќи се преку улицата Маршал Тито и пристигнувајќи тука на градскиот плоштад Слобода, каде што децата продолжуваат да ги пеат бадниковите и божикните песни, што ги изучуваа и ги пееја во текот на целиот месец декември во рамки на петте креативно-уметнички работилници, на кои учествуваа стотици дечиња и безброј родители од нашиот град, на кои што сме им премногу благодарни. Ѕвездичките кои што ги држете в раце се символ на Витлеемската ѕвезда што го осветлува патот на мудреците до местото на раѓањето Христово, а едновремено ѕвездата симболизира сплотеност и зајакнување на верата, надежта и љубовта во сечие срце и во сечиј дом. Бадникови поворки оваа година се одржуваат во 80 града и населени места низ Македонија и дозволете во име на Бадникови поворки да ви ги честитам новогодишните и божикните празници. На плоштадот Слобода беа поделени новогодишни пакетчиња на сите присутни дечиња.